Пензионерскиот живот се крпи тешко. Македонските пензии се едни од најниските во Европа. Иако според официјалната статистика државниот просек на пензии во Македонија е околу 212 евра, во пракса тој е многу помал. Ова особено важи за истокот од државата, каде малите плати носат и мали пензии. Овде просекот е од 130 до 160 евра. Мали пензии зимаме. 10.000. 12.000. Каде претходно работевте? Метална. Колку плата, како? Дали добро е? Е, па одамна сам. Од 2000-та година со пензија беше. Така. И толку. Со осум отидеме таму, седум и пол, осум. Со овие пари не е тешко да се претпостави како се живее. Струја, вода, дрва, лекарства, останат 4.000, шо да јадеш, шо да купиш. Шо ќе земеш? Кирија плаќам, струја, вода, волно и парите отидат, не, не. За мене оставам 5-6 илјади динара и прекарувам го месецот. Ја апнувам некој пиво, се напием, нешто апнам и толку. Вака е кај нас, а еве како е во развиениот дел на Европа. Просечната пензија во Данска е 818 евра, во Австрија 869, Холандија 1176 евра, Норвешка 1535 евра, Германија 1560, а убедливо највисока пензија земаат пензионерите од Луксембург, 1791 евро.